Почитувани колеги, представници на медиумите, благодарам за присуството на оваа пресконференција која Цивил Центар за Слобода реши да ја организира овде во малиот парк наспроти општинската зграда, токму поради тоа што темата на денешната пресконференција е промоција на најновиот проект на Цивил Центар за Слобода, Караванот на Слободата, и токму заради тоа што во овој парк се и спомениците на борците за Слобода, а овој мултимедијален најнов проект на Цивил Центар за Слобода е замислен како специфичен проект кој ќе ја пропатува Македонија и во 6 македонски градови, поголеми градови, ќе одржи 6 големи концерти и мултимедијални настани. Седмиот град ќе биде престолнината Скопје, во која ќе се одржи тродневен мултимедијален настан. Идејата на проектот Караван на Слободата, кој започна пред со учеството на Цивил Центар за Слобода на фестивалот во Дојран, ДФЕСТот во Дојран, а фактички својата промоција ја доживеа вчера во Скопје, во гем клубот, во клубот Менада во Скопје, со присуство на многубројни поети, сликари, уметници, артисти, поети, луѓе кои на овој или оној начин, преку своето творештво или дури и преку учество во протестите кои со месеци се одвиваат на улиците на градовите ширум Македонија, го раздвижува граѓанскиот активизам и се обидува да ги убедат останатите, неопределените, исплашените, па и идеолошките противници, дека граѓанскиот активизам и борбата за слобода во Македонија е неминовност и дека мора да се случува, за жал сега не може да се случува во собранието таму каде што му е местото и затоа се случува на улиците. Цивил Центар за Слобода го покрена овој проект, кој ќе трае 3 месеца, ќе се одвива, рековме, во 6 градови со 6 мултимедијални настани кои се предвидени и кои ќе завршуваат со големи концерти на познати македонски групи, но и на локални групи во градовите во кои ќе се одвиваат овие концерти, а тоа се Велес, првиот настан, на 5 август, Струмица на 11 август и потоа такви настани во текот на следни месеци ќе се одвиваат во Штип, Тетово, Прилеп, Куманово и, како што веќе реков, големиот тридневен настан во Скопје како завршна манифестација на овој проект. Покрај локалните рок групи кои ќе настапуваат со своите пред се ангажирани текстови и песни или групи во кои членуваат музичари кои се активисти, на мултимедијалните настани ќе има работилници, ќе има изложби на уметнички слики, ќе има проекции на видеоматериали од продукцијата на Цивил Медија како редакција која работи како дел од Цивил Центар за Слобода, ќе има организирани дебати на кои ќе полемизираат луѓе од цела Македонија, представници на политички партии, на медиуми, слободно мислечки луѓе, сите оние кои сакаат да дадат придонес кон зајакнувањето на свеста на граѓаните на Македонија дека самите одлучуваат за својата судбина, дека самите одлучуваат за иднината на оваа држава која пред и над се им припаѓа ним, а не на политичките партии и секако не на оние кои ја узурпирале власта, ја ги партизирале државните институции, односно ја киднапирале комплетната живеачка во Македонија во последнава деценија. Токму заради тоа, Цивил Центар за Слобода покрај 6 настани, во пресред на секој од големите настани во овие 6 градови и во Скопје, ќе ги посети и околните 3 општини од настаните во кои ќе се одвиваат концертите, во кои исто така ќе има разни настани, во кои ќе се делат флаери, ќе се разговара со граѓаните, ќе се дели пропаганден материјал, ќе се организираат диџеј сетови, а од сите тие градови ќе се организира и превоз за, претпоставувам, помладите заинтересирани граѓани од тие околни општини да дојдат на големите концерти во овие 6 града. Исто така ќе се обидеме да го развиеме полемичкиот дух. Ќе се обидеме на тие наши дебати и на тие работилници да разговараме многу повеќе за слободата отколку што тоа обично се прави, да разговараме со луѓето кои ни своето творештво се борат за слобода и за луѓето кои се обидуваат да бидат лидери на слободната мисла во Македонија. Ќе се обидеме и ние да ги спротивставуваме ставовите и ќе се обидеме нив да ги испровоцираме да се обидат да полемизираат, дури и ако треба и поостро да полемизираат, да се соочат со своите мислења и ставови и да дојдат до она за што Цивил Центар за Слобода секогаш се залагал, да го искажат слободно своето мислење,
да слободно да се спротистават на медиумите кои се контролирани, на политичарите кои ги манипулираат гласачите, на сите оние кои се обидуваат да ги измамат граѓаните на Македонија и да им понудат виртуелна вистина, иако се свести за тоа што се случува околу нас и каков живот живеат. На сите од овие настани ќе организираме фотопетиции, ќе организираме отворен микрофон за граѓаните кои ќе дојдат и ќе бидат присутни на настаните. Секако ќе се обидеме да ги мотивираме граѓаните што повеќе да се активираат, да ја зајакнеме свеста на сите граѓани на Македонија без оглед на нивната етничка или религиозна припадност, да се борат за искажување на слободната волја, за да можат утре кога и да се одржат тие, се надеваме, фери слободни избори, слободно да искажат својата волја доколку се за промени. Да се борат за промени доколку се за останување на постоечката ситуација во која живееме, да се изјаснат за неа. Она што посебно сакам да го истакнам е дека ова ќе биде еден комплексен, ќе биде еден турбо проект кој ќе се одвива само 3 месеци. Самиот почеток тоа најдолго го покажува. Денес 3 екипи на Цивил Центар за Слобода се во 3 различни града. Веќе се одржани 2 пресконференции во Прилеп и во Тетово пред неколку часа. Во Струмица денес се директорот на Цивил Медија, Гора Наумовски, и јас, Синиша Станковиќ, уредник на Цивил Медија. И денес, покрај средбата со вас, со колегите од медиумите, ние ќе разговараме и со сите оние кои ќе ни се придружат во Струмица, со представниците на владиниот сектор, со нашите соработници, известувачи и монитори, краткорочни и долгорочни, и ќе се обидеме и овој проект, како и сите други кои досега, трите последни, кои последнава година ги спроведувавме, да најде своји соработници во Струмица, како што беше случај и за сите досегашни проекти на Цивил.